Почитувани граѓани, локалната власт, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, направи целосна реконструкција на објектот на градинката Мајски цвет во Тафталиџе 1 во општина Карпош. Направена е целосна обнова на тоалетите, со што се подобрија хигиенско-санитарните услови за најмладите. Реконструирана е и фасадата, дел од кровната површина, а заменети се вратите и прозорците на објектот. На овој начин, оваа градинка стана енергетско ефикасна, а сметките за загревање се намалија за 30%. Оваа градинка доби целосно нов и модерен лик. Градинка по европски стандарди, која во нормални услови може да згрижи 140 деца. Реконструкцијата на оваа градинка беше меѓу главните ветувања на СДСМ во изборната кампања за локалните избори. СДСМ продолжува да вложува во детската заштита и унапредување на предучилишното образование. Во општина Карпош, во овие три години се направени и целосно нова градинка во Бардовци, како и нов објект на Мајски цвет во Тафталиџе 2. И во време на светска пандемија направивме сериозен исчекор во делот на детската заштита. Сите овие детски градинки работат согласно протоколите за заштита од COVID-19. Да ги почитуваме мерките, за да овозможиме побезбеден воспитно-образовен процес. Работиме во интерес на сите граѓани, докажуваме дека можеме уште повеќе и уште подобро. Ви благодарам.